Dobre nosi dneska igrame jedna nova igra na našiot kanal, a ta igra se vika Incredi Basketball. Dneska igrame Španija i Kanada. Ja sam Kanada, Mišel za 3 ništo, ja gubi topkata, Španците sega ima topkata. Prv napad za Španija. Ke ima li kucanja? Kakva blokada? I nema. Koš 2-0, vodi Španija. Само што почнавме, само што започна првото полувреме, идеме, кој се дозво, тоа, о, табла кош 2-2, идеме, значи сега мораме да се одбраниме, идеме уште еднаш, бутино, 2-2, ке има 2 свободни удара. 4-2 за Шпанија. Жуан Карлос ги погоди тие 2 фаули. Жин, ништо, Мишел за 3 и од табла! 5-4 за Канада. Каков, каква тројка. Страшно. И враќаат Шпанците. 6-5 за Шпанија. Ке видиме сега како ќе се организираат Канада овој напад. За 3. Еј, обрат, ништо. Идеме, што можеме да направиме сега, дали ќе можеме да се одбраниме? Не му давај, не му давај, тоа. Така. И тоа, каква блокада? Ке има ли кош за Шпанија? Да. 12-5. Уште 27 секунди. Иде Мишел. Франсоис тука под кош и тоа ќе биде фал. У, каков промашај. Каква утка. И крада топка Канада. Шутира за 3 Мишел. Да! 8-12 за Шпанија, долга топка за 3, Пабло, нема кош, ќе видиме сега. И за Маце, се збунив јас тука, не шутнав. И не му давај таму да отиде. То, кош. 14-8. Идаме сега на тројка и ќе се вратиме во играта. За 3, нема кош. Ништо. Франсуис тука, ево дуел, уште еден, не му давај да помине, така. И саме тука, Шпанецот, Пау, мислам беше тоа. Идаме, зима е ова, Хенри. Хенри до Мишел, Мишел до Франсуис. Ке има ли кош, не? Одлична блокада на Шпанците. И тука е повторно сам Пау и уште еден кош, 18-8, губиме 10 разлика, мора да се вратиме, уште една блокада, каква одбрана имаат овие Шпанијци. Ау, брат, идеме тука, а немаме, ќе чекаме да се одмрзне кошот, на 9 секунди тој се одмрзнува, мислам дека трае 9 секунди, да, на 9 се одмрзнува, како знам, шутираме за 3 и нема тројка. И тоа е аут за Канада. Идеме под кош. Додај тука. И каков. Од под кош. Даде Хенри. Аут за Канада. Хенри од табла тројка. Се враќаат Канада во игра. Уште еден аут. Ке има ли уште една тројка за Хенри? Хенри, за 3! Ах, не, се годим велик ден. И, ке има ли 3? Не. Добро е. Идеме сега, еден организиран напад, да одиграме. Да вземе го ова, Мишел. Мишел за 3! Мишел, ништо, обрач. Уште 3 секунди до крајот на второто полувреме. Нема.
Gosa, počúvame toto. Henry, počúva za tri, nemá. Ten morát Španci to se vráta, tuka vyhrá. Inakú ništo. I blokáda moráme to. Michel ja zema topkáda, no to je out za Špania. Topka do George. Dá. Ideme. Moráme, tak stihneme. Ideme pod koše. To. Sega, moráme da dajeme jedna trojka. I ako imame strike už jedna. To je vidjeti teško. Eva. Za tri. Nema trojka. Zašto? Ideme, zemimo je to kod. Zemimo je. To. Da, ne, zasno. Idemo. Do ja sam vidim da je pojde, site. 22.15, idemo. Brz koš, za 3, od 2, i brat, njem se u koš, da je. Nema povtorna trojka, zašto? Ušte 55 sekundi i završiva i tretoto poluvreme. I to je, mislim, koš za Kanada, točno. 17.22, moramo da se vratimo, da ga stigneme, to, bravo Žin, ideme, Henry, au, kakva greška, ništa, ideme, krade topka, Kanada, ideme, pas u sredinu, to, i 19.22, ušte 29 sekundi do kraja, ideme. Го започнува нападот Шпанија и тоа е фал. Поен, Пабло. Идеме на тројка и да биде 22-23. Тоа! 22-23, 18 секунди. Идеме. Топка за Канада. Дали ќе искориста шансата? И на 3 секунди ќе мора да шутира. Не треба да се замруваме. Хенри ќе има топката, да. Топка до Хенри, за 3 и ништо. Започнува четвртото полувреме. Шутира за 3 од табла. Каква тројка на Пабло. Ау, страшно. Идеме. Додавање тука под кош. Врти тука Джин и добра е. За два разлика ни бега Шпанците. Ке видиме дали ке можеме да ги стигнеме. Идеме. Тоа. Фал. Добро, одја нема тројка да ми даја. Сега имаме шанси ако дајаме тројка да ги стигнеме. Затоа пополека. Да не сгрешиме нешто. Джин. Ой, Джин, много голям брат. Мишел, нема кош. За три, нема. Но, повторно джаве скока. И тоа е топка за Канада. Дали ке ги победам, слабо. Идеме, тоа, от табла. Значи 26-27. Еден разлика. И тоа е топка за Канада. Идеме да искористиме шансата. Хенри шутира од прва за 3. Тако е! 29-27. За Канада. Ја краде топката Хенри. И блокана на Пабло. Се ја исправи грешката. Ке има ли шут за 3? Не, иде под кош. Блокада. И кош 29-29. Одиме полека, го замрзна кошот од Шпанците. Джин, пополека. Значи, клучен момент. Клучен напад, фал. Ау, брат, сега. Не зезна и тоа јако. Ама затоа јаки ги зезнам нив. Идеме.
Zimu-me. Toa! Topka za Kanada! I ke kuca tuka rover 31, 29, 12 sekundi do kraja. I kako dobar koš ide me. Sega samo da ne primi me koš. Bravo Robert! Henry za 3, ja gubi topkata. Francois! Pobjeda naša! Ide me ušte 2 sekundi. Da li ima koš ili ne? Pobjeda za Kanada! Ideme! Samo napred! I to je to ova epizoda. Se gledame v slednata. Ćao!